Земјоделство и рурален развој. Крупните промени и значајните политики во земјоделството, кои за прв пат владата на ВМРО-ДПМНЕ ги постави во изминатиот мандат и кои веќе придонесуваат кон развој и поголема конкурентност на македонското земјоделство, ќе продолжиме да ги спроведуваме и во иднина, на локално ниво, во нашата општина, преку практичен придонес при спроведувањето на мерките за поддршка на земјоделството. Ќе понудиме можност секој земјоделец посветен на својата работа да развива квалитетен и одржлив агробизнис. Придонесот што го дава земјоделството во секојдневниот живот на граѓаните е огромен и поради тоа оваа област продолжува да биде меѓу приоритетите за растот и развојот на општината. Земјоделството претставува клучен фактор за зголемување на економскиот раст и вработеноста во нашата општина, за обезбедување поквалитетен и посигурен живот на нашите граѓани. Максимално ќе се заложиме за легализација на објектите изградени на земјоделско земјиште, со што ќе им излеземе во пресрет на нашите ценети земјоделци. Главен акцент ќе ставиме на доделување нови локации за изградба на објекти од областа на земјоделството. Особена поддршка ќе дадеме за рестартирање на преработувачки капацитети за природно сушење на овошје и зеленчук. На овој начин ќе ги искористиме одличните услови кои ги има општината, односно големиот број сончеви часови во текот на целата година. Истовремено, во соработка со владата, ќе обезбедиме и пласман за ваквите земјоделски производи, кои се исклучиво здрави и природни, а се барани на пазарот. Исто така, како општина ќе овозможиме максимална поддршка на нашите земјоделци, со цел да помогнеме во практичното реализирање и промовирање на мерките за финансиска поддршка и субвенционирање на земјоделското стопанство, во насока на структурно прилагодување од традиционално кон модерно конкурентно земјоделство. Во насока на остварување на целите, локалната самоуправа на ВМРО-ДПМНЕ ќе ги реализира следниве проекти. Проект Донесување програма за локален рурален развој. Со четиригодишната програма ќе се опфати изградба на полски патчиња на територијата на општината, кои треба да го олеснат пристапот на земјоделците до обработливите површини, изградба на патчиња во населените места од општината и други инфраструктурни објекти кои ќе придонесуваат за подобрување на условите за живот, како и реконструкција и одржување, чистење на каналите за наводнување. Рок за реализација 2013. Проект Поддршка за отворање центар за производство на семе и саден материјал. Преку овој проект посветено ќе работиме на обезбедување поддршка на приватна иницијатива за инвестиција за производство на здравствено исправен посадочен материјал, расад, за градинарски култури, прва од ваков вид во Република Македонија. Рок за реализација 2014. Проект Локации за изградба на откупно-дистрибутивни центри за земјоделски производи. Преку овој проект ќе пристапиме кон објавување локации за изградба на откупно-дистрибутивни центри за земјоделски производи, со што треба да се подобри и пласманот на земјоделските производи во општината и да се овозможи поквалитетна понуда за потрошувачите. Рок за реализација 2013, 2014. Проект Изградба на сточен пазар на нова локација. Обезбедување на нова локација за сточен пазар, изградба на сточниот пазар и хортикултурно уредување на локацијата на сточниот пазар. Рок за реализација ноември 2014. Проект Создавање предуслови за развој на земјоделството и заштита од природните непогоди. Проектот ќе придонесе за поголема искористеност на средствата од програмата за финансиска поддршка на руралниот развој. Рок за реализација континуирано. Проект Развој на јавна инфраструктура во руралните средини. Проектот опфаќа изработка на техничка документација за инфраструктурни објекти. Проектите ќе се аплицираат преку Програмата за рурален развој на Република Македонија. Рок за реализација 2013, 2016. Проект Формирање на земјоделски задруги. Општината преку овој проект ќе обезбеди поддршка на формирање земјоделски задруги заради подобрување на статусот на ситните земјоделци на пазарот и подобрување на пласманот на нивните производи во насока на обезбедување на основни услови за работа и функционирање, простории, помош за патувања и друго. Рок за реализација 2013, 2014. Проект Едукација за производство на нетрадиционални земјоделски производи. Проектот вклучува едукативни активности наменети за производство на нетрадиционални земјоделски производи од страна на локалното население: лешник, бадем, вишна, круша, кајсија и други, кои се барани на регионалните и на европските пазари. Рок за реализација 2013, 2017. Проект Органско производство, производство на иднината. Цел на проектот е обезбедување одржлив развој на органското земјоделско производство во нашиот регион. Проектот ќе придонесе за промоција и популаризација на развојот на органското производство, сточарството, собирањето и третманот на самоникнатите растенија, на руралниот туризам, како и на искористување на средствата од програмите за финансиска поддршка и ИПАРД, преку советувања со претставници од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, Агенцијата за поттикнување на развојот на земјоделството и со други стручни лица. Рок за реализација 2013-2017.